Првата детска амбасада во светот, Мигеш, и се завети дека сѐ додека не се реши состојбата со аерозагадувањето и високите ПМ честички кои ќе бидат, верувам, цела зима над 75 микрограми по метар кубен, ќе ги поддржа сите граѓански иницијативи на мајки, татковци, родители, граѓански иницијативи, здруженија кои се занимаваат и кои се залагаат да се подобри состојбата со краткорочни, среднорочни и долгорочни мерки. Нашата поддршка ја имаат. Овој пат иницијативата ја поддржуваме и ќе ја поддржиме иницијативата во среда на мајките за не ги пуштат децата на училиште. Забележуваме дека Министерството за образование е подготвено на нашата вчерашна реакција да одговори соодветно, за да не се пуштат децата во екстремни аерозагадувања кога ПМ честичките се над 75, 100, 200, 300, 400, а може да се случи многу брзо 1000, да се бојкотира наставата, да се организираат масовни протести, поддржуваме граѓанска непослушност, блокирање на патишта, сѐ со цел да се подобри состојбата и брзо да се донесе прагот, да се намали, да биде максимум 75 ПМ и алармот да ѕвони два дена последователни. После два дена последователни, доколку се случи аерозагадувањето да не се намали на под 75, сметам дека по автоматизам треба да се прогласува вонредна состојба, која навистина ги погодува пред сѐ здравјето на децата. Забележувате дека во детска болница полна е, се отварат дополнителни одделенија, значи секое второ дете е погодено од аерозагадувањето, имаме високи концентрации на ПМ10 во воздухот, а со тоа директно се делува на респираторните органи на децата кои се во развој и кои се подложни на последици директни по нивното здравје. Ние ќе упатиме директно барање до Комитетот за правата на детето и до сите меѓународни организации каде што првата детска амбасада членува, да ни помогнат со меѓународна поддршка властите и органите кои навистина имаат моќта да сменат нешто, да го стават загадувањето под контрола, да ни помогнат сѐ со цел да се нормализира состојбата во Скопје, во Куманово, во Кавадарци, Велес, Битола и Тетово. Сметам дека пола Македонија е под вонредна состојба и навистина и владата и Министерството за образование, труд и градските власти во сите локална самоуправа треба сериозно да си ја земат работата во свои раце. Ние за време на мировниот марш 21 септември организиравме тука мировен марш. Видовме многу политичари кои се заветија дека ќе ја подобрат состојбата, дури градоначалниците дојдоа да потпишат своерачно дека ќе се залагаат да ја стават оваа ситуација под контрола. Наша задача е сега потписите кои ги дадоа да ги потсетиме на заветувањата и навистина да ги опоменуваме и да ја преземат одговорност лична од нивна страна, децата да не трпат последици по нивното здравје. Тоа е нивна обврска и со Уставот и со Конвенцијата за правата на децата.